да бидеме ефикасен сервис на македонското стопанство, што обезбедува поголема конкурентност на компаниите на меѓународниот пазар. Второ, да делуваме на сузбивање на шверцот, нелегалната трговија и корупцијата. И резултатите се веќе видливи. Приходите од данок на моторни возила бележат раст од 46,7% во однос на минатата година, приходите од царина за 10,3%, а раст од 5% имајќи и приходите од акцизи, кои во 2023 година изнесуваат 32,4 милиарди денари.